2 години и 6 месеци, казна затвор за Захир Бекири Чауш и 1 година за неговиот брат Имер, пресуди кривичниот суд од Скопје за случајот фабрика за афери. Затворската казна се однесува на кривичното дело фалсификување на исправи, додека за кривичното дело злоупотреба на лични податоци. Судот на браќата Бекири им изрече и парична казна од по 123.000, односно 62.000 денари. Исто така, Захир Бекири беше осомничен и за кривичното дело изработување и набавување на оружје, но бидејќи во обвинението не биле содржани битните елементи на делото, судот донесе ослободителна пресуда. Одбраната најави жалба на пресудата на судот. Прво треба да ја видам пресудата како ќе биде прокоментирана. Судот најде за едно кривично дело донесе ослободителна пресуда, меѓутоа јас сметам дека има основи и за некои други кривични дела да бидат истите пресуди, согласно тоа на мојот приговор за доказите и во врска со валидноста и квалитетот на истите. Тоа е малце сега, ќе видиме како судот, впрочем, ќе го објасни тоа и затоа реков ќе го оставам коментарот на таа одлука за во жалба. Додека пресудата не стане правосилна, браќата Бекири ќе останат во притвор, иако судот ја укина мерката со објаснување дека не постои опасност делото да биде повторено, ниту да влијае на самата постапка. Јавното обвинителство во рок од 48 часа има право да поднесе жалба на одлуката за укинување на притворот, по која одлучува кривичниот совет. Исто така, предметите кои се поврзани со кривичните дела, судот донесе одлука да бидат одземени во корист на Република Македонија.